добри рибари. Гледај жена ти да не ја разбудиш, оти ќе ти списка, па ќе излудиш. Еј, рибари, еј, фалбаџии, пак ли пијани дома ќе се вратите? Еј, рибари море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Еј, рибари, еј, фалбаџии, пак ли пијани дома ќе се вратите? Кило и пол. Така. Па ние нека. Кило и пол. Ево. Бренци. Шо е, бе, мајсторе? Е, што е? А? Украс, украс. Украс. О, машала. Гледни го малку, бе. А, така, бе, бе. На шо, бе, мајсторе? На травче. Травче? Да. Ле, ле, ле. Браво. Кој си знае? Ова за добро утро. За добро утро, а? Да. Јас ко сега за добар ден ќе опне една и доста е. Ова пичко. Има едно 2 по кила? Треба да има. А? 2 кила треба да има. Па немам кеф, ќе опијам два пати, ама. Како е, мајсторе? Да, тоа е, тој на пауза, одмараме малку. Одмарате? Па нема се презамори више, бе. Четири комада изгуби. Четири? Четири, доста е више. Да, ако е заир, доста е. Добро утро. Добро утро. Е, тоа е рибариште. Ова е рибариште. Не, воле филар нема да се направи сега. Воле филар нема. Нема врска да има. Ја, утро не е. Овде филар. Јашко. О. Машала, машала. Што направи, бе? Е, што направи? А? О. Немало риба во Вардар, у Грција ќе одиш. У Грција биле мрени по 2 кила, по 3 кила, а тука какви се? Е. Гледај. Не. Не. Е ги. Малецките. Малецките мренчиња. Малецките се, бе. А? Малецките се, бе. Браво. Абе, абе, види. Е, ова треба кондиција за овие, бе. Ја немам више толку, за денеска доста. Не фаќам више, бе. Денеска може само да одморам. И тоа, ова е сѐ фатено, како пола сат, пола сат нема. Охо. Браво, бе, мајсторе. И после ми вика, зашто носам две торби, две вреќи? Ево, ради овие работи носам. Да морам и уште една вреќа да ги ставам. А? Вчера даде убаво. Ова е комбинација од две врсти. Не треба. Е, смокне тревана, не ќе фаќа, а? Не, бе, не, она Гледаш, нема да фатиш кој што треба. Промашуваш, а? О. Ево се рибарски маки. Мало. Сега кога имаме толку големи, овие се враќа. Ево, ево. Скина, а? Вчера ни еднаш не скина. Денеска, вчера го пуштија Вардар и Зака скина, тоа, сигурно. Местото го направиме. Направи место? Ја, градот Скопје треба да не плати што го чистиме кео. Да, скинав сега. Која е висина? Деветка, со деветка ловам. Деветка. Да. Тапа шо му се? 3 грам. 3 грам, да. Конче? 18 е конче. 18. Добар е. Не ловиме тука ние со тешка спрема. Не. Ова место го знаеме од дете овде. Тука израсна. Тука израсна. Ги знаеме сите дупки. Ги знаеме сите карпи, сите камења, све знаеме тука. Секој не може да лови овде. Тој што е стварно рибар и тој што ги знае местава. Така. Со една јадица фаќате или со две? Со една, мајстор. Неќам две да врзам, со една. Треба не од кај се? Тука на Вардар. Вардар? Да. Поголемо парче му ставаш, а? Оставам поголемо да му виси малце. Ти пали крнтијата, земај пиќото од комшијата. Тргни една, две за концентрација, само вади се од ноќ на рација. Еј, рибари, еј, фалбачи, пак ли пијани дома ќе се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да вадите. Еј, рибари, еј, фалбачи, пак ли пијани дома ќе се вратите? Иде овде. 18. И апеле. Не заустви. Не се качува или надолу. Ево ти е нагоре отиде, а? О, о, о. Да, да. Сам се да вака не е. Тргна надолу, ајде. Ајде. Тај отиде себе, толу заминавте, бе. Далеку идеш по нив, бе, мајсторе. Ја мислев блиску, он далеку иде, мајсторе. О, во, во, тука. Далеку, ако треба да се излезе. Зашто да не ја фати? Ајде, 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 тера, тера. Не иде на, види. Застана не. Еве, сега иде. Ќе дојде, ќе дојде, ајде, води, води, води. Пази, горе. О, во, во, во. Пази на бочките. Пази да не се набои. Ајде. Тера, вон, тера. Ништо, ќе ви се заглави, ене. А? За уста е. Ајде, тера ваму. Тера, ајде, ја ќе. Вавче. Еве, додека треба да оди. Уште малу, мајсторе, ајде, полека. Ајде, ајде, полека само за тебе нагоре. Ајде, така, ајде, ајде. Ајде, готово, ајде. Ајде. И Рутине се. Ова ми е пети пат навака. Пети пат, бога ми. Ти се фати на травката корец, добре. Ја го кршев го. Е, да видиш. Крче до кај иде, ја. Да вадам. А не, ама се ваѓа добро. Она, е, нема кине. Се ваѓа добро тука. Е, па. Браво и на тебе. Е, има да. Е, така. Првиот ден. Благодарение на мајсторот Лав. Ја извадив на него, на помош негово. Нема ако ти ја вадиш. Ама ти ми помогна, мајсторе, ми рече како, ме научи. Школата си е школа, бе. Да, да. Зашто ова е меракот кој ќе извади риба, овие се капиталци за нив. Пети пат му е ова што иде. Пети пат иде надолу, а? Он четири извади крупни, огромни убави и сега мене ме научи да се симнам до доле. Иначе тука нема шанси да се извади ова. Не. И, пошто стварно е брзак, нејзин терен и така да нема шанси. Мајстор си е мајстор, мајстор Лав, број еден. Ова мрена, мајстор. Добра. А? Добра. Вчера колку извади? Вчера имаше преку 20 кила. Го искинавме. Малце по кило и пол, најситната беше, најголемата 4,5 измерив. 4,5? Да. Ајде, буди се, сатот е 3, види како сите добри рибари. Гледај жена ти да не ја разбудиш, оти ќе ти списка, па ќе излудиш. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ќе се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ќе се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Земај трските и блинкерите, земај мрежите и струговите, земај лепчето и црчињата, мајка им се плака на рибчињата. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ќе се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ќе се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Ако не ти пали крнтијата, земај фиќото од комшијата. Тргни една-две за концентрација, само вади се од ноќна рација. Еј, рибари, еј, фалбаџи, Нека вие со среќа па да вади. Ајде. Ајде, сега притисни. Ајде, не, не, не. Кога ќе ја легнам. Да ја смириме малку. Ајде, смирено. Е, сега фаќај и у брег. Е, вака. Ама овде сега се лизга, мајсторе. Чекај, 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 застани. Момент. Па пучиве мене ми се заебани. Сега. Сега ќе направиме едно, две, две, две. Ми се лизгат овие да не правиме некоја белја да ти отиде да се мачи. Не треба брзање. Разбираш? Не треба брзање. Полека се. Ќе ти кажам како. Добро. Е, пушти. Може? Пушти, пушти, пушти. Ова беше од Југославија удружени рат. Кога сите си помагаме едни со други. Е, ова маки на 70 години, ова да го правиш. Да. Охо. Дома. Така 11, кој, гледај колку риба има. А во Грција, Грција, во 10 фрлања, 10 вакви мрени. Која поголема, која помала, 10 комада. Вреќата полна. И што ќе фаќа? Мера си, мајстор. Мајстор, лави, се е можно. Рибарски, ова се прави рибарски виштини. И самата емисија е све вистината. Нема монтажа тука кај нас. Нема монтажа, кај нас е све уживо. Се уживо. Све што сме снимале и што снимаме, све е исклучиво во живо. Ај, добро утро. Да, да, тоа е, да, тоа е, до сега пет извадени, една отиде на местото тука. Пет, не една. Не. Вратив, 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 за тебе ги враќам тие малите. Не. Еве го и Радован, и Радован е тука. Све. Ај, ќе те чекам. Абе, од каскада. Мала е, мала и Карче дојде и он извади една. Денеска им ги учам како да ги вадат, да не им кинат. Разбираш? Е, тоа е, бе. Ајде, ајде. Удри. Удри, удри, удри. Не треба. Нема, па, нема. Рибариве ги скратиле. Ја пробувам дека и поситна трева има останато. Ова е шкарт. Со шкарт фаќам. Ама и тој треба да знаеш да го наместиш. Гледај се како изгледа. Ова ме зема. Тај голем ова, ова се вика. Не се издржува. А? Мора малце пауза, мора малце одмор. И замора си го прави своето. А сега има и... И годините, бе. Молам? И годините. Да, бе, години, добро. А шо си тука, бе, мајстор? Тежок риболов е. Ова боцки, бе, што влагам. На брзина да влезеш доле, не ги гледај. Како цели ноги, бе, све ренден. Вратиш ти да идеш. Да, бе, остави. Што да правиш, затоа мака е ова, не е лесно, бе. Кој сака нека биде. Сега може пауза да направиме, да одмориме малце. Ако треба и ќе одиме и по пиво или по ракија, ќе да земеме. Не заслужиле. Да се расположиме поубаво. А има ли поубаво расположение од риба да фатиш? Беше те другарот Митре, не, повозрасен од мене. Човекот направи операција на срце. Му правеа сега пред некој ден. Од болница дојде ондека, седи и со мене тука цело време. И најубав лек, вика, до сега е ова ми е, вика, и релаксација и све. Овде поред вода. Сега дека сонце огрева, иде дома. Е, тоа е убавината. Ќе научиш ли Борчето да фаќа вемари или не? Борче? Абе, тој знае све, само некогаш од што знае се губи. Што повеќе рибар знае, некогаш не сакајќи грешки да ги прави. Не сакајќи се фаќа бојник, фаќа клен, фаќа мрена. Значи, затоа им збориме, кога ќе тргнеме по риба, што риба ќе фаќаме? Ако се одлучиш за една риба, терај до крај. А не, сега јадело бојник, преправи опрема. Ја исклучиво мрена сега бркам, пред тоа и клен бркам. Сега само мрена, бојник не фаќам. Бојник може да извадам и повише, не ми треба. Не го фаќам сега. Не, тоа е мајсторијата, што е. Не е мајсторија, појди само да ти мрдне забата. Има овој дел сега, од другата страна малце го очистија, кобајаги го очистија. Ено колку го очистија, ѓубрено намо собрано. А овој брег има место за фаќање, ама не можеш да фаќаш. Надоле па дојдеш према мостот што се гради, таму е џунгла. И глувци, и змии, и комарци, што нема више таму. И тоа треба да се очисти. Да може да имаме пристап бар до вода, него. Никако нема шанса да дојдеш. А вие чистите доста често? Абе, ние чистиме, ама не можеме све. Негде каде вака, гледаш, ќе чистиме, ќе онадиме, ама замора, ја, ногите ренде, све од тоа. А надоле има места, зашто луѓе да одат до Грција, зашто да одат, пример, во Дебар, на Козјак? Слободен 2 сата, ќе биде овде, ќе си дојде. Што нема кај да фаќа, него да се берива. А тоа ние го загадуваме сами, не никој друг. А ова обраснатово што е, лани го очистија, го надија све. Денес, ова пролет не е ништо чистено. Значи, ако почнеш еднаш кај да го чистиш, треба секоја пролет пак да се чисти. Овие сега ќе остават 2-3 години, не доаѓаат, и ние ќе направиме таму, ќе направиме некои места, ќе дојдат, ќе ни ги расипат сите места. Лани ни ги расипа сите места, и мрестилишта за риба, и све, зимувалишта за риба имало тука. Сите зимувалишта ги упропастија. И сега се ствара самата река пак. Пак истиот, оној џабе копа, копа, пак еве го исто. Од другата страна, нанос има на браната, само со багер може да се извади све тоа да се фрли. Крпи, налони, јоргани, чебиња, више што, све во Вардар фрла. Срамота е. Сакаат во Европска да идеме. Кај те прима со вакви работи што правиме? Екологија, екологистите мене највише ме чуди. Они само кај што има пари, таму одат. А нас рибарите немаат рибарите пари, затоа не доаѓаат кај рибарите да видат што макина. А и ние се бориме за таа екологија. Ние највише се бориме, чисти, прави. Ама кај да го фрлиме? Сега ѓубре ќе извадиме, нема кај да го фрлиме. Никој не доаѓа да собира, да онади овдека. Се сами. Тоа е, животот е тако, си тече понатака. Сега, за помладите треба да се остави Вардар да биде пак чист како што бил порано. Порано сме се бањале, зашто да идам на море, не дека како може. Уште овој дел е еден од почистите. Треска доаѓа, Лепенец, Вардар одозгора, пак не е толку ни загадено, нема хемикалии, нема ништо. Хемикалиите се најопасни за водава. А зашто сега да не биде Вардар да се бања? Да идеш на плажа. Секој не може да оди на море. Значи, овде плажа беше порано? Молам? Плажа беше порано овде? Плажи беа, како не, овдека, летно време било овдека повише народ него град. А сега не можеш човек да видиш поред вода да се бања, да се онади. Јас сум цел живот, еве, во вода. Што ми фали? Ништо сум се загадил, а само од боцки израчен. Ако имало нешто лоши работи, прво ја би се заразил. 71 година имам, 30 години на лекар не сум бил. 30 години. И избегавам лекар. Ова е природата све што ме лечи. Еве го почетникот. Еве го другар ми Борче пристига сега. Вчера го молев да фаќаме овдека. Не, тука каде, кај ќе фатиме, што ќе фатиме. Сега да ги види времето. Сега однеси ги да ги. Ела, бе, од сред работа си ме извадил, бе, мам. Од гаќи си ме извадил, не од работа. Ајде, здраво, живо. Вчера те молев да фаќаме овдека. Ме молеш? Па што не ловеше? Ние си отидовме кафе да си пиеме. Ти да пробаш. А ти не ме слушаше. Здраво, мајсторе. Затоа стално да ме слушаш. Знам, на него да не му оставиш простор, готово. Ги виде рибите? Па зашто се спакува? Кај се рибите? Заморе, бре, човек. Ево да ги видиш, ево. Абе, што е ова, само они вадат кога и да дојдат, дека се нервира.